Почитувани граѓани, во моје лично име и во името на владата на Република Северна Македонија, на сите православни верници во нашата земја, им го честитам празникот Воскресение Христово Великден. Оваа година најголемиот празник во календарот на православните верници го одбележуваме во време кога целиот свет поминува низ глобална економска криза и низ тешките предизвици како што е војната во Украина со сите последици од неа. Великден е празник на спасението. Го означува крајот на Христовите страдања, со кој се слави победата над смртта. Не подсетува на потребата да се преиспитаме и со скромност како одговорни чинители на нашата заедница да понесеме само жртва за доброто на сите, заштитувајќи се себе си и здравјето на близките. Во овие драматични мигови за нашето современие, великденските денови се можност да се свртиме кон повикот, да создаваме добри дела и да покажеме солидарност, почитување и разбирање еден кон друг. Великден е и празник на надежда и верувам дека од празник со кој го славиме спасението, сите ќе излеземе посилни и подобри. Со таа надеж за подобри денови да бидеме исполнети со хармонија и прошка, мир и просперитет, без поделби и конфликти. Ви посакувам празничните денови да ги поминете во добро здравје и духовна сила. Нека е честит големиот христијански празник Великден. Христос воскресна, навистина воскресна.